opština Resen zajedno su građanite na нашата општина, заедно со граѓаните нашиот град, го одбележавме прославувањето, одбележувањето на Василица, одбележувањето на Стара Нова година, на Православната Нова година и сите наши честитки кон добитникот на годинешната награда, односно добитникот на Василишарската парица, Седа Дестанов од Ресен, кој што ја доби наградата, на кој што се падна среќата оваа година да го доби, да ја добие паричката на Василица на овој свечен убав ден за сите нас. Честитки за него, честитки за сите оние кои што учествуваа во организацијата и во прославата, во обележувањето на вечерашниот настан.